Добро вечер во емисијата 360 степени насад. Еве најавата на темите за ова издание. Обвинувања за непотизам и недомакинско работење во Националниот сојуз на глуви и наглуви лица. Во сојузот непотизмот е на високо ниво, почнувајќи од највисоките функции. Генерален секретар Ќерка и претседател на Национален сојуз Татко. За случајот со сојузот кој се финансира со јавни пари знае и министерката за труд. Вие сте генерална секретарка на сојузот, каде вашиот татко е претседател, кумот ви е член, старосветицата е дел од општинската организација во град Скопје. Како го коментирате ова? Јас сум вработена во Советот на инвалидски организации, скратено НСИ-ом. Тоа е апсолутно посебна организација. Како е да се патува со електромобил од Скопје кон внатрешноста на земјава? Не имате паркирано колава кај полнач на Еванако. Во ЕУ од 2035-та нема да се регистрираат автомобили со мотори на внатрешно согорување што не се јаглеродно неутрални. Националниот сојуз на глуви и наглуви лица кои треба да работи на унапредување на правата на оваа група граѓани кои се финансира со јавни пари е претворен во вистинско непотистичко гнездо, сведочат членови. Председателот и генералната секретарка се Татко и Ќерка, кумот е основач на фолклорно здружение што се финансира со пари од сојузот. А списокот не завршува овде. Историјата е на Славица Филиповска-Иванова. На вториот кат од просториите на Даре Џамбас во Скопје се наоѓа седиштето на Националниот сојуз на глуви и наглуви. Не овде, туку во нашата редакција дојдоа негови членови за крајно предпазливо да алармираат за непотизам и недомакинско трошење на државни пари. Колку темата е сензитивна за оваа заедница, говори и фактот што и толкувачот од знаковен јазик бараше анонимност, па синхронизацијата на сведоштвата дополнително ја направија колеги од 360 степени. Во сојузот непотизмот е на високо ниво, почнувајќи од највисоките функции. Генерален секретар Ќерка и претседател на Национален сојуз Татко. Тука почнува целата работа, потоа тоа се прелева на извршниот одбор, каде сите се под палка на генералниот секретар. Председател на Сојузот на глуви и наглуви е Томица Стојановски, а генерален секретар Лиза Велкоска. Така е наведено на официјалната веб страница. Но со едноставно пребарување на Facebook се открива дека моминското презиме на Лиза е Стојановска. Вака се сваќа дека Лиза Стојановска Велкоска, генерален секретар во Сојузот, е ќерка на Томица Стојановски, председател на истиот сојуз. Но на веб страницата моминското презиме на генералната секретарка не е наведено. Генералната секретарка е лице што слуша, што статутот на сојузот го дозволува. Добар ден, господја Лиза, и сега не знам дали Велкоска или Стојановска, бидејќи на официјалниот сајт на Сојузот на глуви сте Лиза Велкоска, меѓутоа на социјалните мрежи сте подпишани Лиза Стојановска Велкоска. Јас сум Лиза Велкоска, без В. Тоа ми е презиме што го носам уште од пред 10 години, бидејќи од тогаш нели сум во брак и тоа е презимето кое што го носам Велкоска. Го преземавте презимето на од сопругот, така и нормално не ги задржавте двете? Не. Како вработена во Сојузот, таа уште во 2018-та со протест бара разрешување на тогашниот председател, претходникот на незиниот татко. Сметката на Сојузот е оштетена за повеќе од 1.200.000 денари. Од сметката се одземени готови пари врз основа на материјални и патни трошоци 650.000 денари. Потоа се случуваат промени и на чело на Сојузот доаѓа незиниот татко, но набрзо се повторуваат превирања. До сега немаме добиено ни еден денар од страна на генералниот секретар кој што има непотизам, кој што е генералниот секретар и председател на републичката организација се Татко и Ќерка. На изборите на почетокот годинава Томица Стојановски повторно избран за председател. Според статутот на Сојузот, и председателот и генералниот секретар имаат право на месечен надомест, чија висина ја утврдува извршниот одбор. Ова раководно тело пак е составено од 9 члена. Сега најново, од изборите кои се одржаа во јануари,
Избрани се 9 членови на извршниот одбор, од кои едниот е председателот на Сојузот, односно таткото, едно лице кој е испратен председател од Куманово, чиј син е вработен секретар, Велес, исто делегат, чиј зет е делегат, Гевгелија, исто, снаата на делегатот е секретарка во тамошното здружение, Гостивар, исто, ќерката вработена секретар. Сите овие се под ингеренции на генералната секретарка од Националниот сојуз. Слични се обвинувањата и за собранието, кое брои 24 члена, чии имиња не се наведени на веб страницата. Ова е највисок раководен орган на Сојузот. Ги избира останатите раководни органи и носи програма за работа и финансиски план. Во собранието на Сојузот членуваат повеќето роднини на генералниот секретар, прв братучет на незиниот сопруг, уште еден братучет, кум, за толку сме сигурни. Сите овие се дел од собранието. Всушност, целото собрание е составено под ингеренции на генералниот секретар. Сојузот на глуви и наглуви секоја година од државата добива 10 милиони денари или 160.000 евра. Тоа се пари од даноците на игри на среќа. Од нив 1 милион денари или 16.000 евра се слеваат во фолклорното здружение Традиција. Кумот формира фолклорно здружение на кое основачи се мајка на генерален секретар, татко на генерален секретар, кум, кума и семеен пријател. За непотизмот никој не се осудува јавно да зборува, велат нашите соговорници. Сакаме сериозно да почнеме да работиме. Не почитуваат. За нас, обичните членови што немаме роднинска врска, притисокот секогаш има. Тоа значи директни закани на видеоповици од председателот на Националниот сојуз. Се заканува, на пример, дека не сака наш член во извршен одбор. Не сакаат некој што ги разбира работите, туку некои што помалку разбираат, што не читаат како што треба. Нив тоа им одговара, да не делат. Фолклорот е најневажната работа што се случува во Сојузот. Глувите имаат реално многу поголеми проблеми со кои се соочуваат. Нам ни треба, на пример, собрание, едукација, семинари да се прават, работилници, затоа што целта е сите ние да станеме многу посвесни, да бидеме еднакви во општеството. Националниот сојуз има локални ограноци во повеќе градови, од кои најголем е Скопскиот. Ситуацијата од републичкиот се пресликува и подолу. Пример. Сега секретарка на организацијата на град Скопје е старосватица на генералната секретарка на Националниот сојуз. Конфликтот на интереси е споменат во статутот на Сојузот, но наведено е дека одговорноста се утврдува со посебен акт. Кој е тој акт, не се знае. Ниту дали досега некој понел одговорност за случувањата во овој мандат. Сојузот има околу 7.000 членови. Зошто токму една фамилија и блиски луѓе на неа треба да доминираат во раководните органи, ја прашавме лично генералната секретарка Лиза Велкоска. Вие сте генерална секретарка на Сојузот, каде вашиот татко е председател, кумот ви е член, старосветицата е дел од општинската организација во град Скопје. Како го коментирате ова? Вака сега, јас сум во Сојузот вработена уште од далечната 2013 година. Јас поточно не сум вработена јас во Сојузот, како што велите вие, нели, заедно со таткото. Јас сум... Сте дел од Сојузот сите. Така. Јас сум вработена во Советот на инвалидски организации, скратено НСИ-ом. Тоа е апсолутно посебна организација, каде што таму имам подпишано, нели, договор за вработување со трето лице кое што е раководител. Јас работам за потребите на Сојузот на глуви и наглуви, апсолутно не сум вработена кај мојот татко, како што се шири во јавноста. По статутот и да не сте вработена тука, имате право на месечен надомест од Сојузот на глуви. Дали добивате и колку изнесува таа сума? Вака сега, да, јас сум изгласана од самото собрание уште во месец септември од 2018 година. Изгласана сум на собранието од како највисок орган. Изгласана сум од сите членови на собранието, каде што
како генерален секретар, од тогаш до ден денес, да, нормално сите кои што имаме дополнителна функција и одговорност, со таа функција имам со одлука на членовите на собрание, имам месечен надоместок од помалку во износ од помалку од 8.000 денари. Генералната секретарка вели дека фолклорот е многу важна активност за членовите на Сојузот на глуви. Тие еднаш годишно настапуваат надвор од државата, а годишен концерт имаат и дома. Според неа, тоа е покажување на одредена култура, но и приказ на невозможното. Глуви да се покажат на сцена и да не представат и во странство. Генсекот на Сојузот и покрај обвинувањата се чини нема намера да се повлече од местото. Дали како минимален чекор за доведување на работите во нормала би се повлекле од позицијата во Советот? Вие или вашиот татко? Па вака сега, во однос на тоа, значи, сакам да кажам дека мојот родител, јас сум Велковска веќе 10 години, што значи дека јас имам свое семејство, имам живеам во посебно семејство, живеам 10 години наназад. Друга работа сакам да кажам дека мојот родител не е избран од мене. Немам статутарно никакво право, јас како поединец, да го изберам или да му кажам да, денес ти си тука, утре не си. Јас ги спроведувам одлуките според статутот на Сојузот, донесени од највисокиот орган, а тоа е собранието. Значи, Собранието е составено од 24 члена. Од повеќе градови од Македонија. Од повеќе градови во државата. Кој ги избира секретарите на останатите здруженија? Тоа сакав да ви кажам. Значи вака, собранието го сочинуваат 24 члена. Имаме статутарно 18 здруженија со кои што соработуваме. Тие 18 здруженија имавме избори сега неодамна напред. Тие делегираат, да скратиме, тие делегираат представници. Так. Но вие како генерален секретар сте таа што координира и ја следи работата на секретарите на општинските здруженија. На секретарите Значи сте во координација со сите. Ние не се мешаме во тоа кој представник ќе изберат матичното здружение. Немаме право да се мешаме. Во ред да сумираме, значи не гледате проблем во тоа што во исти сојуз председател Апсолутно не вие сте гледам генерална никаков судир на интереси помеѓу во сојузот. Апсолутно нема никако. Тоа е подкрепено со документи, со докази. За непотистичкото стебло во Сојузот алармирано е и ресорното министерство. Министерката Јована Тренчевска вели дека и за 2023 година сумата што Сојузот ќе ја добие е вкупно 10 милиони денари. Парите се исплаќаат врз основа на претходно поднесена програма за работа, а по истекот на годината се реферира како се потрошени. Има ли некакви критериуми за што може да добијат пари, за што не? Дали ги прашувате, например, дали е најнеопходно за фолклорно здружение да се дадат пари? Ние ја оценуваме програмата. Не можеме да се мешаме во потребите на националните сојузи, затоа што таа програма се усвојува на највисокиот орган на Националниот сојуз, на собранието. И со години една мала одбрана група на луѓе одлучува да им се префрлаат на Тоа сепак е работа на собранието, на членството. Ме интересира кои се Владата механизмите. не смее да се меша во работата на здруженијата на граѓани. Дополнително, Тренчевска најавува финансиска ревизија на работењето на Сојузот преку комисија од Министерството. Сојузот на глуви и наглуви последен пат бил под лупа на Државниот завод за ревизија во 2016 година, пред да се смени раководството со сегашниот состав. Ревизорите изразиле неповолно мислење за тогашната состојба на Сојузот. Работите се чини не се променети, барем не на подобро. Нашите барања се да престане непотизмот и владата да води сметка за трошењето на парите на сојузите. Може би да се промени законот за здруженијата, каде што ќе се променат и статутите со тоа што нема да се вработуваат повеќе блиски членови на фамилиите. Сојузот е како наш втор дом. Таму се обраќаме за секој наш проблем, за секоја наша потреба. Наместо се повеќе да се запознаваме, да се дружиме и да бидеме во нашата заедница.
Ние се повеќе и повеќе се оттуѓуваме. Европската Унија постави строга и амбициозна агенда во однос на исфрлањето од употреба на возилата со мотори на внатрешно согорување што не се јаглеродно неутрални. Што се случува во Северна Македонија на тој план? Има ли услови да се користи електромобил? Се обидовме да провериме сами. Михаил Милошевски ве води низ приказната. Светот одбра следната генерација автомобили да бидат на електричен погон, а Македонија? Имате паркирано полава кај полнач на Еванако. Фала ве, поздрав. Сега ќе да некако споја имам паркирано. Тргнавме на пат од Скопје до Битола и назад во еден ден со нелуксузно електрично возило за да видиме дали во земјава е возможно да се користи електромобил надвор од главниот град. Двата полначи се зафатени, а многу е лошо што сега треба ги чекаме луѓево бидејќи ова е единствениот полнач што е во градот. Има ли место во Европската Унија за земја со 50 на полначи и неколку стотици електрични возила? По многу долги состаноци, по многу мали и големи компромиси, Европскиот парламент во февруари донесе голема одлука. Од 2035 година во земјите на Европската Унија ќе биде забранета регистрација на нови патнички автомобили и комбиња со мотор на внатрешно согорување кои не се јаглеродно неутрални. Look what's happening in China, look what's happening in India, look what's happening in the United States is to electrification. На ниво на Европската Унија во 2022 година 12,1% од сите новорегистрирани возила биле батериски електрични автомобили. Пред 4 години тој процент изнесувал само 1%. За споредба, новите дизел возила во 2022 година имали учество од само 16,4%, односно само 4% поени повеќе од електричните. Пред 4 години нивното учество било повеќе од двојно поголемо, 36,7%. На европско тло, Норвешка е лидер во употреба на електрични возила. Дури 79% од новите возила регистрирани лани се електрични, или сликовито. 8 од 10 норвежани што купиле нов автомобил во 2022 решиле тој да биде на струја. Следуваат Шведска, Исланд, Холандија, Данска, додека во регионот најдобра е Бугарија, со удел од 3,5% на електричните возила меѓу новорегистрираните. Во земјава, МВР има податок за околу 600 регистрирани електрични возила, од кои голем дел се мали електромобили за достава. Нема податок колку од новите патнички автомобили, например лани, се електрични. И без тоа, јасно е дека се екстремно малку. Зошто е така, се обидовме да дознаеме од прва рака. Изнајмивме електрично возило што не е луксузно, тоест од средната Ц класа со просечен обсег од околу 300 км. Одбравме да одиме до Битола и назад, односно да симулираме пат на кој ќе мора да ја полниме батеријата за да се вратиме назад. Рентакар компанијата ни даде информативен материјал, според кој во земјава има околу 50 јавни полначи. Повеќе од половината се во Скопје, а по еден или најмногу два има во уште 17 града. Колку што гледав за до Битола, има попатно во Велес и Кавадарци, а многу е лошо што нема во Прилеп. Нема во Прилеп? Да, им треба малку да Добро да го изменаџираме тоа до Прилеп. Со цел да ја добиеме вистинската слика, максимално возевме со 105 км на час, а бидејќи дента температурата беше прилично висока, користевме клима. Дали тоа влијае на батеријава? Од Скопје до Велес има околу 55 километри и дотаму потрошивме 18% од батеријата. Сепак, влеговме во градот и се упативме кон единствениот полнач за да видиме во каква состојба е и како функционира. Ево го полначот, Ова е сликата што не пречека. Преполн паркинг и два автомобила паркирани на местата резервирани за полнење возила. Ја на това таму пишува, не тоа паркирате се. Ама џабе сум го ставил, барем број. Ти си го ставил? Јас сум го ставил. Јас 3 години сум макен, ево, јас 3 години. 3 години. Форма, стајак нема уграва. Нема. Ало, здраво. Не имате паркирано полава
Чекај полнач на Еванако. Да. Фала ви, поздрав. Чао. Ке дојде? Сега ќе дојде некоја госпоѓа има паркиран. Собственичката на едниот од автомобилите паркиран на местото за полнење електрични автомобили брзо го тргна своето возило, бидејќи имаше оставено телефонски број на ветробранското стакло. Возачот на второто возило не се ни појави. Заштитните фолии за сонце укажуваа и дека немал намера да се врати за кратко откако паркирал. Откако едното возило се помести, следуваше нов проблем. Едниот од двата полначи не работи, што значи дека во градот де факто има само еден. Ако се има предвид дека за целосно да се наполни возилото се потребни 4 до 5 часа, во Велес теоретски може да се полнат 4 до 5 возила дневно. Ама на вакви гужви со паркингов, кој попрво, што доколку имаше и пред нас некоја друга електрична кола? Неле? Ќе требаше да чекаме ние минимум 3-4 сата. Минимум. Поречи си 1 час полнење, време беше да продолжиме. Следна попатна станица Кавадарци. Во принцип, полначите во градовите најчесто се поставени на најфреквентните локации, но не е така и во Кавадарци. Мораше да користиме навигација за да го најдеме. Кога стигнавме, местото резервирано за електрични возила беше празно. Пајажината ни сугерираше дека ретко кој го користи. Зелено свети. Откако автомобилот доби мала инјекција, продолживме по првично испланираната рута. Од Кавадарци до Битола има 90 километри, но попатно нема ниту еден полнач. Откако пристигнавме во Битола, задачата ни беше да најдеме каде ќе полниме гориво. Случајно да не знаеш полнач некој за електрични возила во градов кај има? Nisam ima rakometno, odsuga samo pravo od lijeva strane ima jedno kutija. Добра. Nisam tamo, plaćaš tamo na rampi. Во Битола, единствениот јавен полнач се наоѓа на приватен паркинг, а кога пристигнавме таму, веќе имаше приклучено 2 автомобила. Зафатен е полначот. И тоа двата полначи се зафатени, а многу е лошо што сега треба ги чекаме луѓево, бидејќи ова е единствениот полнач што е во градот. Само еден има во Битола? Само еден има во Битола, а лошото е што нема ни во Прилеп, така да не можеме да се вратиме. Ако се вратиме до Кавадарци, не знам дали ќе издржи до Кавадарци. Во неизвестноста се обидовме да добиеме повеќе информации за тоа кога овие две возила биле приклучени, за да решиме како да постапиме понатаму. Од вработената на паркингот ни беше кажано дека до салата има уште еден полнач. Приватен е? Не е приватен, велат дека службени возила полнат надели. Дали е точно или е лаган, не знам. Фала, баш да провериме. Информацијата дека постои уште еден полнач на истиот паркинг ја врати надежта кај нас, но кога стигнавме до него следуваше разочарување. Некој проект од ЕУ. Иако на полначот стои дека тоа е дел од проект на Европската Унија за конекција помеѓу Македонија и Грција и е финансиран со европски пари, не можевме да го приклучиме нашето возило. Сака? Не. На крај се вративме на првото место и одлучивме да чекаме. Во вториот најголем град во Македонија, Битола, има само еден јавен полнач за електрични автомобили. По повеќе од 2 часа чекање, конечно дојде ред и на нашиот електричен автомобил да се наполни. Возачот на едниот автомобил кој си замина во неформален разговор ни кажа дека другиот автомобил е паркиран и се полни од утрото. Тој неколку пати доаѓал и се враќал, бидејќи истото возило го окупирало полначот. За да ја наполниме батеријата до 100% ни беа потребни околу 2,5 часа, бидејќи полначите низ земјава најчесто не се од најбрзите. Се заедно, во Битола изгубивме 5 часа, што во чекање, што во полнење. И кога си заминувавме, второто место на полначот остана зафатено од возилото оставено таму од утрото. Со полна батерија, од Битола тргнавме назад кон Скопје. Тестот ни покажа дека не е ниту лесно, ниту практично да се вози со електрично возило низ земјава, бидејќи нема инфраструктура и нема култура. Па можеби не е изненадување што електричните возила се реткост. Како да се развие магепсаниот круг во кој потрошувачите не купуваат такви возила поради инфраструктурата,
а бизнисот, како бензинските пумпи, не ставаат полначи бидејќи нема возила со кои би оправдали инвестицијата. Во Србија има субвенции од 2,5 до 5.000 евра за купување на електрично возило. И многу слична е ситуацијата и во останатите земји во регионот. Ние, за жал, во Македонија се уште немаме субвенции и би рекол дека тука може државата да се вклучи многу повеќе за поттикнување, со предлог како да даде субвенции со ниски каматни стапки или некои даночни олеснувања. Славчо Матевски работи во програмата за продажба на половни возила на Олимпија Моторс. Компанијата е можеби најголем увозник на малку користени електрични автомобили во земјава. Според него, субвенциите за граѓаните би требало да бидат само првиот чекор. Во Македонија имаме, за жал, само еден брз полнач. Инаку тие полубрзи полначи ги има поставено евано и ги има некаде околу 50 низ државата. Јас би рекол дека потребно е да имаме најмалце уште 5 до 6 брзи полначи кои што ќе бидат распределени не во центарот на Скопје, туку да бидат на 100 до 150 километри надвор од Скопје за да бидат најпрактично искористени. Субвенции или друг начин на поттикнување на пазарот може да спроведе само држава. На прашањето зошто во моментов нема субвенции, од ресорот на Крешник Бектеши одговорија дека тие ја предложиле мерката во 2 наврати, последно при изготвувањето на овогодишниот буџет. Се предвидуваше да се субвенционира износ од 3.000 евра во динарска противредност за набавка на хибридни и износ од 5.000 евра во динарска противредност за набавка на електрични возила, но при расправата за буџетот програмата не беше прифатена и не стана дел од годишната програма за работа на владата за 2023 година. Предходно, велат од Министерството за економија, во 2019 година не поминали и нивните предлог измени на законот за возила со кои се предвидувало програмата за субвенции во самата легислатива. На прашањето пак, дали планираат да субвенционираат полначи, од економија велат. Во моментов во Министерството за економија не се предвидени законски измени и олеснување во поглед на поголемо користење на електрични возила и нема предвидено програма со која ќе се врши субвенционирање на компаниите за инсталирање на полначи за електрични возила. Инсталирањето е сложен процес кој бара координација на повеќе субјекти. Без најави за субвенции, известно е дека најголем дел од товарот за поставување полначи низ земјава ќе остане само на евана. Од тие малку што ги има во земјава, речиси сите, односно 40 се нивни, поставени во рамки на проектот електромобилност. Втората фаза пак, која во тек, започна со проширување на мрежата на полначи со така наречени брзи DC полначи. Првиот ваков полнач е инсталиран во Гевгелија, на граничниот премин Богородица, поточно на бензинската станица Мак Петрол. За оваа година е планирано да се постават дополнителни 4 DC полначи и 6 AC полначи. Од компанијата за 360 степени вела дека работат со општини, бизнис партнери и паркинзи за изнаоѓање нови локации за полначи. Тоа може би и ќе убеди уште по некој возач да купи ново електрично возило. Се разбира, доколку возачот е финансиски поткован, бидејќи дури и со субвенции, електричните автомобили се поскапи од своите бензински и дизел колеги. На краток и среден рок, патот на земјава кон Брисел останува на погон од минатиот век, на нафтени деривати. Во серијалот Микрофонот е ваш, овој пат за квалитетот на услугите и за ставовите и искуството на тема корупција прашавме граѓани на излегување од одделението за управни работи на МВР, сместено во зградата на МРТ во Скопје. Денес во МВР има поврска да си ја зема возачката дозвола. Да подигнам возачка дозвола. Бришање на татковство од извод на родени за малолетно дете. За лична карта да сменам адресата. 6 месеци како син ми предаде за промена на презиме. Да завршам за пасо за лична карта и возачка. Многу. На време нема збортови. Сум премногу задоволен, немав никакви проблеми. Во моментов не сум задоволна затоа што ова трае предолго.
од онаа најава на едношалтерски систем, каде што на еден шалтер можете да завршите се, значи нема ни трага ни глас. За нас во нашава држава е научна фантастика реално. Фала многу за услугата. Супер е. Па, можам да кажам дека сум премногу задоволна. 5 месеца секој ден сме тука, секоја недела, па не е готов, па треба да го потпишат, па не беше прихватено, па вратене, па шо знам. Не, никогаш не сум вршил такви работи. Не, никад. Без нив ништо, реално. Кога ти не смеене да прашаш нешто, мислам дека ќе одговори со смеене исто така. Јас така верувам секогаш. Не, немам. Не. Ми беше закажано. Не, никогаш не сум го направил тоа. Нема ни да го направам. Никад. До сега тоа го немам обичај и никој не побара. Не. Подарок се смета до 50 евра. Согласно закон е дозволиво, меѓутоа тоа е релативна работа. Ако сум навистина задоволна, може да почестам некого без обврска да ми заврши работа. Ако си фина, љубезна, дека ќе прашаш нешто, тогаш уште се ова е што ќе врати кај тебе. Тоа е што верувам секогаш. Ја би дал вака да се почастиме нешто, ама значи не сакам да имам проблеми со законот и си идам овака чисто законски. Корупција. Голема корупција. Само ние ги учиме на таква работа. Да, 100% корупција, да. Реков, ако е до 50 евра, со закон е дозволено, меѓутоа над 50 евра не. Затоа што се ставам себе си во ризик да ми биде одземена лиценцата, а исто така и вработениот да остане без работа. Мислам ке завршам јако без подароци, без кафе, без пријателство внатре. Нормално дека е корупција. Значи законот не дозволува такви работи. Па не би рекла баш. Може сега да им однесам затоа што сум задоволна. А иначе претходно не. Да, али не овде, на друго место. На такви работи, кај да било општа, било полиција, не. Да, реално да. Не, никогаш. Не. Не, до сега не. Не. Озбилно ви кажувам дека не. Не сум подготвен. Ни да давам нито, николку, затоа што имам мала пензија. Ми сме работничка класа, мала пензија и никад нема шанса тоа да поручам да понудам некога. Митото или парата буквално допира до секаде, до секоја пора во општеството. Сакале ние тоа го признали или не, фактите зборуваат друго. Ако немаш пријатели, ако не потфрлиш нешто под рака, немаш шанси да завршиш работа. Иако за тоа администрацијата, службите си се платени. Ако нешто на страна, не верувам за тоа. Мислам дека тука е луѓето е супер. Па види вако, дека ми се здодеа веќе 6 месеци, сега ако ми побарат нешто, морам. Немам друг избор. Колку би дали? Па не знам колку би барали од нивната страна. За таква работа би може би да барали 100, 200 евра, 300 евра, еве. Не сум подготвена да дадам мито, зашто си идам на закажување и све регулар. Овде не е крајот, по рекламите е новата саботажа, да ја одгледаме заедно. Големината на Македонија и на македонците е навистина многу непозната. Вистинска среќа е што постојат достојни луѓе кои ги откриле корените и самите си ја довирали мисијата да ги пренесуваат големите тајни и мистерии. Јас лично стојам, сега нека ме прават лут, нека јас лично стојам на тоа дека Аристотел е македонец. Преска читав една вест од Јужна Африка, некој од дипломатијата Кирил се вика. Јужноафриканец. Ние имаме, например, истражени конкретни податоци, ноторни факти, дека апостолот Лука има македонско потекло. Самиот
Христос Спасителот е од ова македонска земја. Освен што се обелоденуваат историски вистини со нивната сериозна и сеопфатна наобразба, умешно ги разрешуваат и најакутните регионални проблеми, како што е убиството во Белград. Дори за тоа не е ни потребна диплома, туку прст на чело, за да се свати дека се работи за кемтрегери. ЦИА испушта неуроагенси кои ги ресетираат мозоците. Затоа, внимание кога се шета, од излите прскачи демнеат. Дали е можно да се испрели таква супстанца хемиска која што ќе влијае врз луѓето? Апсолутно. Сосема доволно е да ти испрскаат алуминиум хлорид, да ти испрскаат бариум сулфат, бариум алуминиум сулфат. Завршена работа. Додека тие се занимаваат со вакви будалаштини, ние сме цврсти, свој на своето и постојано се уверуваме во нивната ограниченост и неподобност. Тие може и на некоја планета живот да организираат, ама никогаш не ке знаеле што е вкус. Ако Мирка не му се јавила на Киро, а тој и кажал која е тајната на успехот. О, вика летен пинџут. И јас ја му давам рецензија. Питах ќе доđиш, ќе покажеш отличен модер. Човек, седам со шефот на дипломатија британска империја. На Пакс Британика. Абе, човече, до толку се неспособни. Уште еден доказ дека Западот воопшто не го бива е тоа што немаат поим што да прават кога ќе завршат со нуждата. Тоа што стариот Рим ја измислил канализацијата не е важно, оти во новиот абер немаат дека низ неа поминува дрво. Видиш ти, они хартија не знаат тоалетна како се прави. Тоа што им кажа Путин. Еве некете нафта, некете дрва. И дрвата се кај нас у Сибир. Ние правиме газ. Таму и викаше да ви истепам. Ние правиме газ папир. Ај сега со што ќе брише за газ? За да не заглавиме во нивното незнаење и да останеме дури и без тоа што треба да се избрише, нашите побратими од Австралија ни нудат најдобро решение. За Македонија да им се стори all right, тие да си останат на запад, а ние да му фатиме на исток. Македонија треба да му речи: вие сте коруптирани и ние не сакаме да дојме со нас и да си оде право во Русија. Чини не чини со Кина, Русија, Индија. И на крајот, по сиот овој конспиративно-идентитетско сугестибилен галиматија, само песна може да ја скроти душата. Естетиката, како и музиката, е прашање на вкус. Сепак, кутлешкото знаме во комбинација со четничка капа одговара на модните трендови. Фали уште маичка со ликот на Владимирович. Тоа би било вистинскиот избор за совршен изглед. За овие и за други информации посетете веб страницата 360stepeni.mk и профилите на социјалните мрежи. Ви благодарам што бевте со нас и вечерва. Ви закажувам нова средба в петок од 22:20. Пријатно!